стигаа во предлозите, ќе ве прашам, меѓутоа да се ги представам јас. Дим Ангеловски, секретар на оваа асоциација, да. Потоа Димитар Поповски, председател, и Митко Кике Реков. Така ќе... Добре, еве ми дадохте асоциација дека Кике Ре... Ков? Кике, а не, меѓутоа Кике Ре било да. Асоциацијата, како рековте? Од петлето, перцето горе што тоа црвеното, така? Кике Реке тоа. Тоа ќе биде асоциација за секогаш. За секогаш. За секогаш. Тоа е единствено презиме. Така? Да. Одлично, уникат, уникат што се били. Ви благодарам уште еднаш за ете и прифаќањето на денешното гостување во 90 минути. Некако кога ми спомнавте за вашето комуницирање, вселени така натаму, верувам дека уживавте во можеби овој избор кој што го направивме за нашите пријатели на Телма. Апсолутно. Супер. Многу избор имавте. Супер. Уште подобар избор на тема. Јас кога се слушнав со господинот Диме по телефон, и кога ми е дадоа како предлог, нели, Мето, ќе го поздравиме нашиот колега од Телма, кога ми ја сподели оваа тема, велам, што е сега тоа радиоаматеризам, сум слушнал за радиодрами и некако го поистоветив со такво нешто, фреквенција, радиска, така натаму, луѓе кои што се во таа некаква радиска кутија и, нели, нудат некакво задоволство, меѓутоа овој пат сосема друга е работата. Така што се надам дека, нели, нашите пријатели денес на Телма, многу умина гледа денеска, бидејќи се во своите домови, ќе уживаат во темата. Радио Аматерска асоциација на Република Северна Македонија, платформа, и сега вака да започнеме, првото прашање ќе ми иде, од кога и всушност постои оваа асоциација? Вака, може би предходно е добро да знаат вашите гледачи што е или радио што е вака, да направиме така, по потоа да радио аматер. Да појдеме на следното. Еве, јас тоа ќе пробам да го објаснам накратко. Значи, радиоматеризам е употреба на радиоматерскиот фреквентен обсек, значи, кој што е дефиниран во цел свет како стандарден, за размена на, пред се мора се нагласи, некомерцијална размена на говор, пораки, експериментирање, бежично експериментирање и така натака. И од самото тоа доаѓа и зборот радиоаматер, тоа е, значи, оператор, човек кој што се занимава, ги користи тие радиофреквенции, значи радиоаматерски, за негови лични потреби, експериментирање, се разбира, без никаков надомес. Значи, тоа не издвојува... Некомерцијална, како што кажете, така, без поддршка, да речеме, или така, маркетинг поддршка, ајде во случај. Тоа е, значи, светски признат термин, постои во сите земји во светот, регулиране со меѓународни норми. Значи, чим радиоматер е во една земја, радиоматер е буквално во цел свет. Интересна како тема, интересно за Абсолютно. Истражување, за развој. Тоа е сплетна комбинација од електроника, електротехника. Значи... И како кажавте, бежично експериментирање? Абсолютно, да. Значи, она што сега го користиме ние секојдневно, нели, со паметниве телефони и интернет, радиоматерите тоа пред многу години го имале, меѓутоа, нели, некомерцијално. Не може тоа. Има посебна и убавина во тоа да се разбере. Да се наплати, така. Секој Сега со цел, нели, пошто во нашава држава, значи, вака на хартија има околу 500 лиценцирани радиоматери. Лиценциран значи дека има соодветна лиценца која што издава државно тело, во нашиот случај Агенцијата за електронски комуникации на територијава на Македонија. Сега од кога почна ова пандемијата и од кога така се затворивме дома, почна да доаѓаат до израз, нели, веќе радиоматерите, пошто веќе една форма и на социјално дружење преку радиоматерскиот етер, така да и оние што беа малце подзаборавени оператори се предизвикаа што се вели. Така е, се јавија. Спомнавте, значи, да, ние сме во својство денеска како гости на Радиоматерската асоциација. Радиоматерската асоциација е здружение кое што е регистрирано согласно законот за здружение и фондации, со една единствена цел. Значи, ние како радиоматери индивидуи и радиоматерски клубови што се низ Македонија, полесно си ги остварима оние наши цели, радиоматерски цели кои што ги сакаме. За таа цел, значи, ние го формиравме, ја формиравме оваа радиоматерска асоциација, која што во моментов број не е околу 60 члена, составена е, значи, од радиоматери индивидуи, составена е од радиоматерски клубови и од други здруженија кои што се директно или индиректно поврзани со користењето на радио на радиотехниката. Мала дигресија, гледаме некакви фотоилустрации кои да, што така малку ќе не донесат. Фотоилустрации, да, тие се за тоа може тематика. Митко повеќе да даде детали, тоа се од слики од да, од инсталации на радиоаматерска комуникациска опрема на одредени локации низ нашава. Ова се некакви предаватели, така? Не е така наивно. Што не е така наивно, апсолутно. Да. Ова е милениумскиот крст на водно, да. Да, тоа се поставување на антени, значи за радиокомуникацијска опрема, дел за репетитори, за покривање на локално или регионално ниво,
Дел се е некои антени за истражување, за пренос на податоци, да речеме, она ние сега што го знаеме сите како GPS, нели? И го радиме трсото, тоа постои многу одамна како систем, значи да се пратят геолокации или некои кратки пораки. Ова се што го гледаме дел од таа опрема која што се користи секојдневно од страна на радиоматерите. Во случајот тука станува збор за репетитори, значи дуплексери и антенски системи кои што Митко изминативе 30 години упорно ги поставува, сервисира, одржува и доколку се случи некаква проблем со предавателите така натаму. Сакам да кажам каде е вистинската база поставена на ова. Не постои база. Не. Јас мислам дека постои, речеме, база, да речеме, како што некоја радиофреквенција или телевизиска фреквенција, нели, потоа нели преку предаватели ги нуди овие работи. И затоа мислев да нема некаква база за радиоматер да воспостави комуникација со било каде во светов, не му треба база. Аха. Значи, тоа е сплетна опрема, буквално една радиостаница, една жица што изиграва антена и една батерија колку за да се напои во уредот и може да пренесе информација, значи и на другата страна од земјинава топка. А овие што се бази или ние ги викаме репетитори, тие ги поставуваме, значи, на повисоки планински коти во Македонија. Да, забележа дека се на надморска височина, распространети широко. И тие се за некое регионално покривање. Пример, Скопје да може го покрива областа Куманово, Скопје Тетово. Солунска глава неодамна поставивме репетитор кој што ја покрива повеќе од 80%. Тоа на Караджица беше таму? Повеќе од 2600-700 метри надморска височина. Затоа мораме се заблагодариме ве јавно што Министерството за одбрана ни излезе во пресред, ни дозволи во објект нивни таму да ја поставиме таа радиоматерска опрема и тоа во овие зимски услови со транспортирање со хеликоптери и останалото, али се во интерес. А да, и не е најавно сепак нели да се донесе цела таа опрема за да се постави да се монтира. Се во интерес на радиоматерите. Се во интерес на радиоматерите. Да видиме вака сега. Ние радиоматерската асоциација не е институција, него е правен сегмент од овој наш друштвен, ова наше друштвено уредување и е формирано врз основа на закон за здружение и фондација во Републикава, како што постои. Со правила и прописи што се вели, така? Абсолютно, со сите пропратни документи што треба да ги има. Има статут од правилник за работа и така натаму. Сето оно што се пропишани со закон. Ние сето тоа се здруживме неколку клуба и неколку поединци. Само иницијативно, да, така? Само иницијативно формиравме иницијативен одбор, ја формиравме асоциацијата со она цел за која што Митко збореше до сега. Значи, без некаква тенденција на правење посебни фестивали, не знам што. Експлоатација целосна, да, или на... Да, ни тоа и го немаме како право. Ние само заради некакво дружење. Ги формиравме институциите во што се викаат извршен одбор, што се вика надзорен одбор, што се вика дисциплинска комисија, што се вика комисија за казни, за над овој дисциплинска одбор за контрол, одбор за со, како се вика, оно ние стручно го викаме таму. Дисциплинска комисија. Не, него оно е за совет. Стручен совет. Стручен совет, добро. Така да, тие се сите органи што се формирани во организацијата и работат како такви. И освен тоа, нашата асоциација приде кон едно стварање на нов систем на работа на овие организации, кои имаат една усталена форма на работење. Таа усталена форма е делегатски систем, па делегатите гласаат, па не изгласале, па се карат, па не. Ние остворимо една нова форма на раководење, со тоа што членовите на асоциацијата се автоматски членови на собранието, што е нормално. А на собранието е единствен орган кој решава се. Ние немаме делегат кој овој решува или не решува, него целото собрание е заедничка форма за решавање на проблемите во асоциацијата. Така да немаме никакви двојби, никакви неразмислување лошо, сите размислуваме заеднички. Јасно, јасно. Добро поставена меритократија, што се вели за да нели функционира целиот систем. Само што имаме извршен одбор, кој како некаков орган кој мора да го крати собранието, да не се собираме цело собрание, донесува одлуки во врска со работењето на асоциацијата. Освен тоа што ги почитуваме сите норми во државата и плюс со склучуваме договори за соработка помеѓу
органите во државата, како што е АРМА, како што е дирекцијата за спасување, центар за управување со кризи, ако не се лажам, противпожарна, АЕК е еден од главните, кој е на некој начин продолжена рака, сме ние НИГ-ова, затоа што добиваме од него фреквенции, дозвола за работа. Освен тоа, ние немаме проблем во некакво донесување на одлука, затоа што одлуката што ќе ја донесеме е зацртана во програмата што треба да ја работи асоциацијата во годишната со програма. Според тоа, нема чудење ќе биде, нема да биде, значи, мора да се изврши програмата. Една од програмата е почетокот со репетиторот на Солунска глава, така назван R7, па потоа ќе бидат и другите, за кои што господин Митко е задолжен и одговара пред асоциацијата. Никого не е друг. Освен тоа што сме склучени договори за соработка со, да речеме, АРМА, ЦУК и така натака, имаме и со организации кои не се вржани со фирми, со државата. Имаме организации кои не се завидни од меѓутоа се блиски до нас. Јасно. Организации кои може да помагаат. Си колаборираат со вас, на такви издруженија исто кои што се за брза теренска асистенција, значи во случај на непогоди, они беа исто вклучени кога беа поплавите пред неколку години. Да, пожари, поплави, не само земјотреси и така натаму. Туку и должност на секој радиоаматерија да ја јави непогодата што ќе се случи. Доколку е сведок на лице место, доколку не ли забележи некаква позитивна или негативна конотација. Да, пожари, дали. Освен тоа, овај ниеден радиоаматер не сме да ја злоупотребува радиостаницата. Ние имаме еден така наречен хам спирит, по кој зборуваме на станицата, не смее да се псуе, не смее да се зборува. Сима конкретна етика на кодексот на зборување на радиостаница се вика хам спиритот. Браво. Тој не дозволува псување, не дозволува верски поделби. Никаква дискриминација, никакви манири што не личат на нормално пристојно разговарање помеѓу два субјекти. Непријатно се работиме за доброто на природата на човекот, а сега нели да се да ги користиме, да ја користиме таа вербална комуникација. Немаат име и презиме кога се во радио. Да, мора да признам дека господин Диме кога ми кажа име, вие ако ме побарате мене по станица по име, нема да ме добиете. Односно има да возвратите и да добиете. Секој од нас има свој идентификациски знак, ми рекол тоа. Идентификационен знак кој што е единствен во светот. Друг радиоаматер го нема тој знак. Значи, уникат и овој пат. Да, за тоа се грижи АЕК. Таму се полага и испитот за радиоаматер. И потоа добивате знак. Знакот носи наслов ЗУЛУ. ЗУЛУ е ознака за Македонија. ЗУЛУ 3 за Македонија. Ако не кажете ЗУЛУ 3, онда не сте од Македонија. Значи, да речеме, одите со вашето токи-воки, кажувате ЗУЛУ 3 и го кажувате ваше знак. Обавезно. Ама предходно, за да се добие тој идентификацијски знак, потребно е нели да имаме и лиценцата да се земе, така? Да, и да се положи испит. Лиценцата се добива. Освен тоа, еве на пример, јас сум многу горд што сум радиоаматер. Знаете зашто? Затоа што во нашата радиоаматерска дружба нема, има многу хетероген состав. Имаме инженери, доктори, правници, различни адвокати, имаме возачи, имаме нема жалбе. Значи, уште јас не остасувам валка. Е па изгледа, само ќе те земам и тебе. Така има. Така да немаме овој никакви предрасуди за составот на радиоаматерската асоциација или воопшто радиоаматерите во светот. Таму нема кажување јас сум тоа професија. Јас сум радиоаматер. Нема суетни моменти. Значи сите сме исти. Никого не го интересира што си по професија, него си радиоаматер. Не се идентификуваат со тоа. Ние заради тоа многу често не доаѓаме во конфликтни ситуации. Туку сите зборуваме. Да пример, јас сум ЗУЛУ 3-1 Делта Алфа. Ако не го каже мојот знак, никој нема да ми се јави. А дали може да има некој да го злоупотреби, да речеме, не знам. Сега прво јас ќе прашам, дали некој, прво вака ќе ве прашам, може да ви се спротистави на вашата фреквенција која што имате, нели, да речеме, и да слушнал, нели, се случило во минатото. Само една е радиоаматерска фреквенција. А добро, а дали до сега се случило некаков упад на системот? Значи, има, може да се деси тоа, од нелиценцирани радиоаматери. Порано имаше еден прилично строг закон околу тоа, каде што за набавка на радиоматерска опрема да се купи, требаше се добие прво одобрение. Исто нешто слично како со оружјето што е сега. Јасно. Меѓутоа го либерализираат тој закон и буквално радиоматерската опрема се пушти во слободна продажба. Може да ја купи и нелиценциран радиоматер. Ако дојде тој уред во таква рака,
нормално дека може некој да злопотребува. Меѓутоа и тука има методи државата да се справи. Постои во Агенцијата за електронски комуникации контролно-мерен центар, кој што успешно ги открива, значи може да ги лоцира од каде зрачи тој сигнал, така да веќе имавме во минатото некои такви интервенции, благодарност до АЕК, брзо се спречи. Ама биле малку, не биле да, изолирани случаи. Каде што може да и тоа не се радиоаматери. И тоа не се радиоаматери. Да нагласиме дека тоа радиоаматери не го прават. Го прават луѓе кои ете така купиле станица и ја злоупотребуваат фреквенцијата. Ништо повеќе. И да кажеме дека системот на разговор на радиостаница е отворен. Тоа сега го направите? Да. Ово е отворен систем. Пуштиме повик дека сме безмерателна. Може да разговоруваме кај сакаме, али сите слушаме. Сите слушаме и сите можеме да реагираме. Во Фарадеев кафе сме тука, ама... Митко, например, може да пратите сигнал од овде? Па да, еве, тоа право. Еве, можеш, можеш. Ова е Зулу 3-1 Мексико Алфа, дали слуша некој? Зулу 3-4, Папа Мај Голф, ова е Зулу 3-1, македонска антена, како се слушаме? Папа Мај Голф, дали се слушаме? Да, те слушам купет, те гледам, много убави сте, и да, ти благодарам. Ние те слушаме купет од студиото на Телма. Поздрав од целиот тим на 90 минути. Еве, поздрав имате од целата екипа на Телма. И повеливше нешто кој имаш да кажеш. Поздрав за тебе, поздрав за Еко Алфа, поздрав за Делта Алфа. Знаците ги кажа. Знаците. Поздрав уште еднаш до вашата целата екипа 7-3. 7-3, ти благодарам за јавување. Зулу 3-4 помага. Зулу 3-1 нема. Дали имаш уште некој да поздрави? Зулу 3-2, браво Делта, дали си тука? Зулу 3-5 Алфа. Повели Зулу 3-5 Алфа, те слуша студио Телма ТВ. Благодарам, поздрав за сите во студиото. Поздрав за сите радиоаматери. Добро е, баш ми е Сорачна станица. Добро поминувате и дека сте добро информациите. Пријатен ден на сите, седом три. Седом три е поздрав. Седом три е поздрав, да, нема здраво ке нас. Зулу 3-1 нема, се исключува. Е, ова демонстрација. Алфа, Зулу 3-4. Ви благодарам за демонстрацијата, ова беше интересно. Ово е господин што се јави Рос. Еден од повозрастните аматери, така? Не, не, него е. Последно сега што? Жал, слеп. Аха, и слеп и хендикепиран. Значи слеп е, 100% е слеп. Меѓутоа има положен радиоаматерски испит. Не учествува, нормално учествува во диалог со нас. Сега се јави, тој што се јави Рос. Придонесува и покрај, нели да речеме, максимално. И ние не го третираме него како слеп. Тоа е моментот на дискриминација која што треба да ве гаја. Анонимното здружение што е за слепи лица имаат формирано и радиоаматерски клуб за слепите лица, наречен ВИДИК, зашто и исто се активни и партиципираат во радиоаматерскиот свет. Добро, сега да речеме секретар, председател, координатор на репетиторска врска, другите да речеме кои какви се сектори и области постојат во радиоаматерски. Имаме, сега ќе ви кажам какви сектори. Ајде, бие. Еве сега ќе ви кажам. Ние имаме една институција, така наречена институција. Ние имаме едно здружение, ова е еден дел од нашата програма што се вика Рамазон. Како? Рамазон. Рамазон. Да. Ќе ви го преведиме тоа за опасност. Радиоаматерска мрежа за опасност. Така. Таа е една од поважните во нашето здружение. И во сите здруженија, нели? А поготово нашата асоциација посебно ја разработува. Имаме човек кој е задолжен за таа, како што Митко е задолжен за репетитори. Така тоа е задолжен за Рамазон. Рамазон тоа е соработка со ЦУК, со полиција, со војска, со и плюс дирекцијата за спасување, со сите ние соработуваме. И во даден момент, како што е сегашната ситуација, ние интервенираме со Рамазот. Меѓутоа сега, бидејќи специфична интервенцијата, не сме вклучени. Иначе, да речеме со дирекцијата за спасување, ние мораме да им помогнеме, ако има пожари да им јавиме, да бидејќи сте на терен, нели во случај сега тоа е малце хендикеп, нели? Да не заборавиме дека Скопскиот земјотрес 63-та година
кога пропадна пошта, немаше телефони, немаше никаква врска, прв во Југославија тогашна, јави радиоаматер. Од Македонија. Од за Македонија. Да извести за да извести дека во Скопје има земјотрес, Скопје е разрушено. Беше радиоаматер од Симо Тетово, нашиот радиоаматер. Секам да кажам дека радиоаматерската асоцијација и сдруженијата што се во него не се баш така наивно и без везе немаше да прават да се сдружиле. Туку имате една идеја. Имаме овај не само Рамазо, имаме менаџер за кратки бранови. Еден од членовите кои што се така, да, кој што еден од членовите. Имаме тоа е Моме Димовски. Имаме Томе Димишковски, некогашниот председател. Имаме он е за АРГ. АРГ е она лов на лисици што ја викаме, ние таа. А тато ми го споменавте по телефон. Да, откривање на скрини предавателите во просто превада. Е тоа е едно на преварување. На преварувачка дисциплина. Али Томе Димишковски на пример го води тој сектор и задолжен е да припрема такмичење, да приспрема уредија и така да. Секој од нас има некакво задолжение. Председател е тој што контролира, јас сум тој што ги гони. Сакав да ја прашам уште едно прашање. Да. Дали во секој момент ги носите овие предаватели, поточно токи вокито со вас, така токи воки ова на некој па, така? Па скоро и кога спиен. Па речи си кога сте... Да. Значи, постојано сте со... Сите имаме ние вакви станици, мали рачни, а имаме и големи станици, кои се статични. Да речеме, конкретно мене моја да сега ми е расипана и па ја донесов Митко да ми ја поправи. Пошто тоа му е него струка. Ја знам само да ја користам, а не знам да ја поправам. А сите ние, и Димитар има голема станица исто, ама имаме сите рачна. И сака да ми кажете дека некогаш дури и сон, кога сте во рем фаза, ако ви се јави некој, вие... Јас имам у кола една станица. Дури во подсвест били за тоа. У кола имам јас една станица. Сега генерално идеме до таква ситуација да и кога сме надвор од некакво себе репетиторско покривање, како сега што демонстрираше Мите, а користејќи ги новиве технологии или интернет, паметни телефони и останата работа, дури правиме и линкови да јас од мојот телефон, добро, да имам само било каде интернет приклучок, се поврзувам на радиоматерската мрежа. Значи преку Wi-Fi мрежа, буквално така. Може да сум и негде кај во странство, преку интернет, Wi-Fi, 4G што и да е, се поврзувам и можам да разговарам со нив и со сите радиоматери кои што се на тој репетитор. Мораше да се направат такви работи затоа што многу е тешко сега во овој нов свет на дигитализација, интернет и паметни телефони, младите да ги едуцираме за радиоматеризм. Бега од ова. Вака кога се направи некаква спојка меѓу нова технологија што ја користат секојдневно и радиоматеризмот, веќе има некаков начин да се вроди таа љубов за ова хоби тенив. За таа цел еве работим и со неколку основни школи каде што сакаме секции. Тоа ќе беше следното прашање, да, на каков начин доближувате да речеме оваа тема радиоматеризмот? Само на тој начин. Едукацијата е само преку млади. Преку млади. И да речеме дигресија сега одстимам толку многу прашања. Кој е најмладиот член во составот? Матеј последен. Сега последен имаме Матеј, мислам дека има 13 или 14. 13, да. И добро исто тој од исто Теренци се јавува. Да, значи не е само јавувањето радиоматеризмот. Значи уште беше и реше една од работите. Значи тука има надпреварувачки елемент, има меѓународни надпревари, па кој ќе направи подалечен контакт, кој ќе направи поголем број на контакти. Па има на различити модови на работа, не е само говор, има на телеграфијата што знаеме Морс, има сега нови дигитални методи за пренос на одредени податоци и така натака. Она што е многу интересно, кога се направи контакт меѓународен, се праќа на ние го викаме тоа QSL карта, форма на разгледница со која што се потврдува контактот. Ние му испраќаме на човекот со кој што сме направиле контакт, он ни испраќа назад и буквално имаме такви архиви веќе со пакети на кои се. Ама интересно дека се задржува и покрај модерниот дигитален свет некаков ретро момент да речам, некако, нели, стари алатки кои што еве придонесуваат да се задржи тој од старт, од старт има една предност. Вие преку телефон не можете да дадете информација најнаш да слушнат 100 луѓе, нели? Да. Овдека без никаков проблем тоа може да се речеме, да, а Митко, сега простете и оваа дигресија, нешто спомнувте Мексико. Да, Мексико. Тоа е ознака. А, ознака, добро. Мексико, ние сите имаме... М, Мексико, М. Да, тоа е Мексико. Аха, тоа е спелување. Готово, тоа е мијето. Иначе, ја би сакал малце да се надоврзам на колегата. Ние никогаш не би седеле овде заедно да не бил Роберт
Robert Морс. Робърт Морс е креатор на телеграфия. Самуел, мислам дека беше. Да, Самуел Морс, извинувам, бил креатор на морзевата азбука. Той е креаторот на радиоматеризмот. Првиот човек што ги направи кратенките и знаците за откуцување, што го гледаме она со тастер. Да речеме дали на времето преку со бродовите како комуницираме, така, браво, дали, така. Значи се после тоа е благодарение на иновативноста и пионерството на радиоматерите во целиот свет. Ние сме тие кои сме зачетоци за секоја техника. Можете да замислите, радиоматерите се креатори на секоја електронска опрема за комуникација во светот. Први се тие кои создале предаватели, телевизиски камери, видеокамери, репетитори, па ги дале како идено решение, пионерско решение на фирмите кои произведуваат опрема. И овие микрофони што ги носиме се идено решение на аматерите. Порано радиоаматерите користеле тастер, па дошле до микрофон, па тој микрофон отишел да се произведува благодарение на нив. Тоа и ден денес е така. Конструкторството е прилично развиено. Развиено кај радиоаматерите. Покрај тоа што се они, нели, радиотелеграфисти, радиоврскари, нели, ако ви кажам еден факт, радиоаматерите денеска до таму се отидени да имаат во орбитата своји сателити. Да. Граѓаните може не го знаат. Преку 30 сателити имаат пуштено радиоаматерите на база на донација. Во орбитата. Да, во орбитата и комуницираме преку нив. Персоналот што е во Меѓународната вселенска станица горе, астронаутите, исто се лиценцирани радиоаматери. Со нив може да се разговара. Ние го правиме тоа. Се разменуваат слики. Значи, од лице место горе, добиваме слики од моменталната состојба. Значи, затоа покрај говорот што рековте знаките, ги имате и сликите вметнато во. Така е, така е. Да речеме, во Македонија, да речеме, може се ќе се изненадите. Јас и неколку поединци од Македонија имаме за прв пат одржани врски преку месечината. Значи, го користиме... Како природен сателит месечината. Сателит од месечина, на база на рефлексија, т.е. ехо, одбиен сигнал, го примаме и правиме комуникацијска врска Австралија-Македонија. Прекрасно. Значи, нема потреба од електронски уред. Ме разбирате горе? Која е далечината со која што, да речеме, стига ваши уред? Зависи од уредот. Зависи од фрекуенцијата. Ако го рачунаме тоа со месечината, е преку 300.000 км. Да, тоа викам... Значи, тоа нема, да речеме ние, еве сега да ви кажам еден друг факт. Со мојата антена, тоа со антените на радиоматерите, ние можеме да примаме сигнали од соседни галаксии. Толку се мало шумни предпојачала да антените на аматерите, да некогаш ги користат озбилните институции. Тоа така треба да го гледаме. А ние сме тие иноватори, пионери во оваа техника. Ме предизвиката да се вклучам. Добро, на каков начин и кои се предиспозициите? Рековте дека секој може. Меѓутоа, прашање. Да речеме, еве, кои би биле предиспозиции за да може да се влезе во светот на радиоматеризмот? Не знам, сигурно вие правите еден добар скен на човекот, дали може би... Не станува збор тука за скен. Желба, добро. Не се раѓа радиоматеризмот. Добро. А сака да кажам и ова, попатно да ми го одговорите. Дали може, нели, поради некакви икс причини во животот, да се повторно да излезе од радиоаматерите? Да се дистанцира. Да се дистанцира, може. Поради некои причини. Независно. Значи, генерално... Не знаеме за таков. Так, да. Генерално, радиоаматер, за да се засака оваа технологија, нели, треба да се има некакво си, не знам, желба за електроника, електротехника, значи, нешто да го влече човекот. Реално, радиоаматер се станува од помали нос. Значи, јас конкретно сум станал почетокот на 90-тите години, играјќи полицајци со оние токи-воки на времето што се продава. Јасно. Значи, запознав случајно човек што е радиоматер и ме навлече во таа област. И условот за да биде радиоматер е, како што кажавме, само лиценца. Диме, бидејќи мора да прекинеме, ако само во 30 секунди нешто додадете и... Не, нема што да додадам, само би додал дека ние се трудиме. Односно, ја направив една усилба да контактирам со Агенцијата за спорт и млади, да им докажам дека радиоаматеризмот не е само радиоаматеризмот да се прави разговор на станица, бидејќи ние имаме и спортски надпревари. Имаме такмичења од видот на радиоаматерски такмичења. Така да имаме светско првенство, кое што јас учествував пред 2 години, 5 години.
Така да, сакам да у Агенцијата за спорт и млади да ја анимираме и да видат дека сепак и радиоаматерите се на некој начин спортисти, бидејќи имаме едно превари. Меѓутоа, најдо маце на мал отпор, али не е изгубено ништо. Супер. Вилот, мораме да прекинеме. Добро, ќе го продолжиме во разговор во следна прилика повторно. Секако, секако. Дај ќе вече кам повторно да говориме на тема радио. Ви благодариме 7-3. Ви благодариме уште еднаш. Во продолжение рекамен блок и секако продолжуваме се, надам дека и со 90 минути. Уживајќи.